Добре дојдовте во овонеделната презентација во нашето Макита студио на оние алати Макита, кој што официјален застапник е Лотул за Македонија. Имате 3 години гаранција за сите алати. За денеска мала практична брусилка, поточно две. Во што е разликата? Едната е на 18 волти, другата на 40, значи малку појака, оваа е таа која што е на 40. Каменот се монтира многу лесно и затоа земав тоа да го правам, за да ви презентирам дека можете и вие сами дома, кој што можеби прв пат ракувате со брусилка, да го правите. Рачката не ја заборавајте, опрема не заборавајте и слободно на сите можеби недостапни места, па и на скала со една рака, но внимателно да ги сечете сите потребни шипки и така натаму кои што би сакале да ги сечете. Батеријата, рековме, вака. Е, сега оваа другава. Што е разликата? Освен што е малку послаба, значи 18 волти батерија, има X-Lock се вика, само заклучување без да навртувате и така натаму, едноставно го ставате каменот, притискате и се заклучува, завршена работата. Верувам дека ќе ви се најде во секој дом и во вашето секојдневие, така што прашајте, информирајте се во Лотус и набавете си една од овие брусилки за вашиот дом.